И власта и опозицијата тврдат оти преодната влада ќе се договори, а со тоа остануваат и предвремените избори. Времето минува, ама договор нема. Пречка останува МВР. Предлогот на ВМРО-ДПМНЕ таму да седне Драган Ковачки за СДСМ е неприфатлив. Со останатите, барем идниот премиер Оливер Спасовски нема проблем, ама има со неговиот наследник во МВР. Вели, кога размислувал за Ковачки, на ум му доаѓала милитаризација на МВР. Кога размислувам и за овој кандидат, размислувам и за милитаризацијата на Министерство за внатрешни работи, а тоа воопшто не е потребно во една демократска држава и демократско општество. Не сакам да зборувам за човекот било што друго, едноставно ова е предлог што е надвор од уставот. Од ВМРО-ДПМНЕ пак велат дека ова се должи на желбата на СДСМ да избега од избори. Па појаснуваат, според уставот, секој граѓанин има право да учествува во вршење на јавни функции. Очигледна е желбата на СДСМ да бега од избори и да се спротивставува на професионализмот. А кога веќе се толкува уставот, освен парцијално гледање на работите, добро е да го погледнат и членот 23 од уставот. Преодната влада инаку треба да стартува од 3 јануари, на 100 дена пред одржувањето на изборите.